за братолюбието. Бидете истрајни во братолюбието. Послание до Евреите, 13-та глава, 1 стих. Во овој свет кој постојано се менува и во кој интересите често ги диктираат односите, оваа библиска мисла не учи дека братската љубов е онаа тивка сила која не поттикнува да подадеме рака кога е најтешко и да останеме доследни во својата грижа кон другиот. Кога дозволуваме емпатијата да стане наш постојан придружник, ние ги надминуваме бариерите на егоизмот. Да се зачува оваа љубов, значи да се избере разбирањето пред осудата и сочувствувањето пред рамнодушноста. Тоа е единствениот пат кон свет во кој никој нема да се чувствува суштински напуштен. Бидете истрајни во братолюбието. Послание до Евреите, 13-та глава, 1 стих.